На самиот почеток на 8-миот ден од продолжението на конститутивната седница во собранието на Република Македонија, Оливер Спасовски од СДСМ спротивно на собраниската пракси и деловникот побара од председавачот Трајко Велјановски да ја прекине третата точка со која што треба да се донесе комисијата за прашања на избори и именувања и да се премине на точката за избор на председател на собранието или конкретно предлог кандидатот на СДСМ и ДУИ Талат Џафери. Јас барам поддршка од 10 пратеници, за да овој предлог да се премине на четврта точка од дневен ред, се стави на гласање во Собранието на Република Македонија и Собранието да одлучи дали ќе работиме по четврта точка од дневниот ред, бидејќи направивте сериозна блокада. Ова е сосема деловнички и за ова одлучува Собранието, а не председателот. Бидејќи се повикувате и влечете логика дека се председател на собранието се уште, барам поддршка од 10 пратеници за да се стави ова на гласање. Според деловникот, најпрво точката мора да биде исцрпена, па потоа да се премине на наредната, избор на председател, посочи Трајко Велјановски, кој во неколку наврати ги опомена пратениците од СДСМ да не дофрлаат од место и да покажат барем малку култура. Господин Олев Спасовски, да видиме коректно. Ова сме го правиле, при него читате целост. Претресот по точките од дневниот ред се врши според утврдениот редосед на дневниот ред. И тоа се кога сме го правиле. Кој ќе се утврди дневниот ред, се пријавувале пратеници, барале да собранието одлучи. Ја дури сум предлагал, иако сум бил председател на собрание, немам право да ги скокам точките на дневниот ред. Со согласност, со гласање на пратениците сме скокале од трета на пета, од пета на осма, на десета, дванаеста. Но секојаш, ве молам, секојаш сме го правиле тоа од како една точка на дневниот ред целосно ќе биде исцрпена. Не може во текот на самата точка на дневниот ред да се скока на друга точка. Џевата Демио Дуи се согласи со предлогот на Спасовски за прескокнување на третата точка и побара да се почитува деловникот и да се премине на четвртата точка и да се избере председател на собранието. Зјадин Сила од Алијансата на албанците пак нагласи дека председавачот со седницата нема право да одлучува за ништо, иако, како што рече, бевме сведоци овие 8-9 дена како секој ден се повредуваше деловникот во собраниската расправа. Во деловникот никаде не пишува дека тој што председава има право за да одлучува за тоа колку ќе продолжи седницата или не. Од овој миг Велјановски, доколку има нешто да каже или да го толкува деловникот, да излезе на говорница како што излегуваме и ние, затоа што и тоа е пратен како нас, рече Сила. Според Антонио Милошовски од ВМРДПМН, СДСМ и ДУИ сакаат на брзина да ја протуркаат иранската платформа. Благодарам, господине председавач. Почитувани колеги пратеници, денес Оливер Спасовски, Зијадин Села и Џевата Деми ни предлагаат да го кршиме деловникот и за да го изберат оној кој што според деловникот молчеше во ова собрание, нас да не замолчат кои што сме пријавени за збор. Не може правилата на игра за една точка на дневен ред да се менуваат додека таа точка на дневен ред не заврши. СДСМ и Зијадин Села и Џевата Деми имаа можност многу денови пред нивниот предлог да дадат 20 пратеници за избор на председател на собрание. Не го направија тоа затоа што знаат дека не се спремни да излезат на локалните избори и намерно го пробија рокот. Локалните избори нема да се одржат затоа што СДСМ и ДУИ во моментов не се спремни да излезат на локални избори. Сега им се брза, бидејќи се договорија за платформата од Тирана, сакаат да ја протуркаат на брзина, се наближуваат судските рочишта во мај за предметот подкуп, сакаат на брзина по секоја цена да додат до власт, да извршат притисок врз судството и еден човек да се спаси од криминалот, па макар и по штета на националните интереси на Република Македонија.